Во годишната програма за работа на Националната установа Центар за култура Бели мугри од Кочани, покрај содржините од драмската, ликовната и музичката дејност, влегува и манифестацијата под наслов „На Јановден на конак“ во рамките на Петровденските конаци и одбележувањето на празникот на градот. Од областа на издавачката дејност и литературата имаме добиено проект за промоција на книгата добитник на наградата Рациново признание за 2015, „На Јановден на конак“, Балканска поетска вечер, потоа промоција на книгата добитник на наградата Стале Попов, најдобро прозно остварување за 2016. Од областа на уметноста и визуелните уметности и архитектурата имаме преземање на изложби. Од областа музичката сценска дејност, концерт на харфа, и од областа на драмската дејност имаме театарска представа насловена „Народниот мудрец меѓу животните“. Во изминативе неколку години манифестацијата доби меѓународен карактер со учество на поети од Србија, Црна Гора, Бугарија, Романија и од Македонија. На оваа манифестација, која се одржува на отворено во пресрет на Петровден, празникот на градот, беа промовирани и неколку книги на автори од балканските земји препеани на македонски јазик, а учествуваа и роднокрајни автори од Кочани, кои оставиле белег во литературата кај нас.